Бевте во Брисел заедно со премиерот Мицковски. Дали се зборуваше за евентуални модификации, не на преговарачката рамка, бидејќи станува збор за пакет од неколку документи, за нешто во контекст на тој пакет документи, што би можело да биде доволно за ВМРО-ДПМНЕ да каже: „Добро, одиме напред“? Беше разговарано околу предлогот на нашата влада на носење на уставните измени со одложено дејство, зашто морам да бидам искрен дека не дека има некоја голема надеж од страна на институциите во Брисел дека таков предлог би поминал, меѓутоа тоа не се отфрлува како анблок. Како го коментирате тоа што ДУИ ги обезбедува гласовите кои што му фалат на мнозинството кога треба да се носат двотретински закони? Мислам дека станува збор за договори помеѓу нив и ВМРО, заради тоа што на ДУИ им е многу битна да се одржи жива перцепцијата дека тие брзо ќе се вратат на власт.